Добар ден, драги сограѓани и пријатели на Скопје. СДСМ и јас веруваме дека Скопје може да биде подобро, помодерно и почисто место за живење. Денеска преку презентација на топ 20 проекти ќе ви покажам како тоа е возможно. Тие проекти се срцето на мојата програма. Тие не се само идеја на хартија, туку конкретни решенија за проблемите со кои секојдневно се соочуваме. Од сообраќајот и загадувањето, до културата и јавните простори. Тоа се решенија со кои ќе го смениме градот на подобро. Започнуваме со сообраќајните решенија. БРТ веднаш, брз и модерен автобуски превоз. Скопје одамна чека вистински јавен превоз. Првата линија од Ѓорче Петров до Ново Лисиче ќе биде готова до 2027 година, а веќе се подготвува и Север-Југ Оска. Воведуваме интегриран билетен систем и приоритетни ленти, а нов мост Влае Карпош 4 со 6 ленти и патеки за пешаци и велосипеди ќе го направи транспортот побрз и поеколошки. Овој проект е повеќе од автобуси. Тоа е здрава и подвижна иднина за сите нас. Целосна обнова на ЈСП. Граѓаните наместо да чекаат на студ и жештина, ќе знаат точно кога доаѓа автобусот. Скопје ќе добие нови еколошки автобуси, дигитални табли и GPS систем поврзан со апликација. Казни за непочитување на воза ред и уништување автобуси ќе донесат ред и сигурност, а субвенции за ранливи категории ќе овозможат јавниот превоз да биде достапен за сите. 10 клучни сообраќајни проекти. Мостови, тунели и нови раскрсници. Тоа се инвестиции што ја одредуваат иднината на Скопје. Со нив ќе го решиме хаосот во сообраќајот и ќе заштедиме илјадници часови изгубени во колони. Мост кај Карпош 4, подземен тунел под Лимак и мост Обединети нации се дел од 10 најважни сообраќајни проекти што ќе го растоварат метежот и ќе ја забрзаат мобилноста. Зона 30. Безбедност на нашите деца е на прво место. На улиците Партизанска, Димитрije Чуповски, Ѓорче Петров, Никола Карев и Васко Карангелески брзината ќе биде ограничена на 30 км на час. Овие улици ќе бидат осветлени со пешачки премини и нова сигнализација за побезбедни деца и возрастни. Кога зборуваме за слободните тротоари и велопатеки, Скопје мора да биде град по мерка на луѓето, не на автомобилите. Со ослободување на тротоарите и изградба на велосипедски патеки, му даваме предност на пешакот и велосипедистот. Со 24/7 мобилна служба ќе се отстрануваат непрописно паркираните возила и предмети, за пешаците и велосипедистите да бидат на прво место. Светло Скопје. Секој жител на Скопје заслужува безбедна и осветлена улица. Секоја прегорена сијалица ќе се заменува во рок од 48 часа, а паметните LED светилки со сензори ќе го осветлат секој агол од градот, обезбедувајќи безбедност и комфор. Осветлен град значи и побезбеден град, а тоа е наш приоритет. Зона без камиони. Центарот на градот не сме да биде блокиран со товарен сообраќај и загаден воздух. Со воспоставување зона без камиони, му овозможуваме на центарот да дише и да живее поудобно. Во центарот ќе се забрани товарниот сообраќај, освен за утрински дотур и службени возила, со што ќе се намали загадувањето и ќе се подобри безбедноста на пешаците и велосипедистите. Кога зборуваме за решение за Дрисла и Вардариште, чадот и дивите депонии мора да станат минато. Со модерно управување и контролирано одлагање, конечно ќе го решиме најголемиот еколошки проблем на Скопје. Веднаш ќе се огради Вардариште, со 24/7 обезбедување, а Дрисла ќе добие опрема и механизација. Стручен штаб ќе го следи процесот, затоа што чистиот воздух нема партиска боја. Кога зборуваме за селекцијата и рециклажата, отпадот не е ѓубре, тој може да биде ресурс. Со отварање на центар за селекција и рециклажа, ќе ја преполовиме количината на отпад што завршува на депониите. Тоа значи повеќе рециклирање, нови работни места и почиста иднина. Со новиот центар ќе намалиме 50% од отпадот што завршува на депонијата. Паметни контејнери и редовна селекција ќе го третираат отпадот како ресурс, а не како проблем.
15 паркови во 15 месеци. Секој кварт во Скопје заслужува своја зелена оаза. Со 15 нови паркови и 10.000 дрва во само 15 месеци ќе создадеме зелени оази, здрава средина за децата и семејствата, за спорт и рекреација во секое мало. Зелено Скопје не е само сон, тоа е план кој почнува веднаш. Во однос на субвенциите за централно грејење, мора да ја намалиме зависноста од печки на дрва кои го гушат градот. Со субвенции за приклучување на централно грејење им помагаме на домакинствата да добијат топол дом и чист воздух. Тоа е инвестиција што се враќа на сите нас. Чист Вардар и чист Кеј, реката Вардар и Кео треба да бидат гордост, не проблем. Со 24/7 екопатрола од Лисиче до Хром и уредени патеки ќе го направиме Вардар место за рекреација и дружење. Кеот ќе добие пешачка и велосипедска патека, зелени површини и урбана опрема. Зелените кровови се секако наш приоритет. Во првата година 10 јавни згради ќе добијат зелени кровови, што ја намалуваат температурата, го чистат воздухот и создаваат простор за одмор и рекреација. Културата и урбаниот живот, многу битни за секој од нас скопјани. Убаво Скопје, нашите знаменитости, плоштадот, чаршијата, калето, матка и водно мора да бидат чисти и уредени со дигитална туристичка карта за ориентација и информација за сите посетители. Уметноста ја бојадисува сивата секојдневност. Со 100 нови мурали ја внесуваме боја и живот во јавните простори. Ова е начин младите уметници да се изразат, а градот да стане живописна галерија на отворено. ГТЦ ќе го претвориме во урбан хаб за иновации и култура, без да се наруши неговата архитектура. Во празните дуќани објекти во трговскиот младите ќе развиваат идеи, бизниси и уметност. Така градиме иднина во која младите ќе остануваат во Скопје, а нема да се иселуваат. Новиот конгресен центар. Скопје мора да стане регионален центар за настани. Со нов современ конгресен центар за 3000 посетители, со сали за паралелни сесии и целосна инфраструктура за меѓународни настани, со отварање во 2028 година. Градскиот волонтерски центар, солидарноста е силата на Скопје. Организирана мрежа волонтери и општински службеници ќе помагаат при несреќи, јавни настани и стари лица со покриени основни трошоци. Ова е град што треба да се грижи за своите жители. Титулата Европска престолнина на културата е историска шанса. Градот ќе стане Европска престолнина на културата со нови културни рути, дигитални платформи и локални фестивали, отварајќи го Скопје кон Европа. Скопје авантура, зоолошка градина, аквариум и луна парк во модерен комплекс. Тоа е визија за град кој нуди забава, образование и рекреација. Семејствата и децата ќе имаат современо место за авантура во сопствениот град. Скопје заслужува ваква радост. Денеска ви ги представив 20 најважни проекти што ќе го обликуваат Скопје последните години. Тие се само почеток на нашата визија за модерен, зелен и динамичен град, кој им припаѓа на граѓаните, а не на хаосот. Знам дека сообраќајот, загадувањето, нерасчистениот смет, инфраструктурниот хаос изгледаат како проблеми на кои им нема крај, но со вистински план и често управување може да се решат. Овие проекти се доказ за тоа. Скопје не смее да тапка во место. Скопје мора да оди напред. И со поддршка на граѓаните, заедно ќе направиме град на кој сите ние повторно ќе се гордееме што живееме во него. Ви благодарам.